Со звукот на училишното звоно кој го означува почетокот на првиот училишен час, запира и звукот кој доаѓа од мобилните телефони. Дел од основните училишта во Огрите забрани употребата на мобилни од страна на учениците за време на нивниот престој во училиштата. Има повеќе причини за тоа. Причината е алоцираме во честата злоупотреба на телефоните, во намалената концентрација на учениците за време на часовите, намалената емпатија, намаленото дружење меѓусебно, читање книги и заради тоа донесовме одлука за дополнување на кухниот ред и етичкиот кодекс со забрана за користење на мобилните телефони во училишните простории. Во некои училишта санкциите предвидуваат дури одземање на телефонот до завршување на учебната година. Предходно телефоните, значи додека беа одземени од страна на наставниците, им се враќа на учениците само доколку дојдеше и го подигнеше родителот. Сега тој новитет е, доколку на ученикот на час му се одземе од страна на наставник телефонот, се враќа на 17 јуни со завршување на самата учебна година. Затоа секој родител на 1 септември подпишува изјави дека се сложуваат со таа постапка. Се повеќе училишта низ државата применуваат вакви мерки. Ние сакавме поготово, додека се мали во основните училишта, тој потек да го превземиме и да направиме поквалитетно образование. Најмногу загрижувала злоупотребата на мобилните уреди за време на часовите. Најмногу злоупотреби имаше за време на наставата, значи се деконцентрираа, да речам, од наставниот процес и од часот. Имаше злоупотреба и меѓу нив надвор од училиштето, меѓутоа тоа се рефлектираше секако и внатре во училиштето со тоа сајбер насилство што го нарекуваат. И низа на проблеми кои произлегуваат токму од користењето за време на престојот во училиште. Многу се користеа за снимање тие телефони на часовите и објавување на несоодветни портали. Учениците некогаш ја сметаа таа работа како шала, се снимаја за на, ево ке ја се изразам, ТикТок и не ги знам нивните кои се тие програми на Инстаграм што ги користат. Си се сликаја самите мислеа дека ќе бидат малку интересни, но некогаш тоа заминуваше во друг правец. Исто така имавме случаеви, значи, каде што беа снимани наставници, објавувани на портали, значи, на тие нивните портали, што ние малку помалку ги знаеме, и затоа превзедовме таков чекор. Иницијативата за ваквата мерка доаѓа и од родителите, но и од самите наставници, но и учениците се согласуваат со истата. Многу добар потек е што ги забрани телефоните, бидејќи децата имат поголема концентрација на часовите. Изминатиот период имаше неколку случаи на злоупотреба, но тие беа отстранети од страна на класните раководители. Со укинувањето на телефоните, повеќе знаат што се случува, повеќе се сконцентрирани, подобри оценки добиваат. Некои училници имаат како кутија во која што ги ставаат телефоните, а на некои училници им ги дават на наставниците. И тоа е добро, бидејќи така децата не ги кријат телефоните. Некои европски земји, но и земји од регионот како што е Албанија, веќе ја забранија употребата на телефони, таблети и паметни часовници во училиштата. Во след од препораки кои владата во мај годинава го донесе за безбедност во училиштата, беше и таа дека секој училиште треба да направи протокол за начинот на употреба на мобилните телефони на учениците и наставниците за време на часовите. Укинување на мобилните телефони за време на наставата ќе потикне поголема дискусија и размена на идеи, стои во неа. Од Охрид, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.